Почитувана колешке, по однос на вашата реплика, гледам се задржавте повеќе на статусот на Охрид на УНЕСКО. И тука можам само да констатирам дека, за жал, вие како власт веќе 4 години работите на отстранување на недостатоците, ама со акциони планови и седници на влада. За жал, јас искрено жалам, како граѓанин на Република Македонија, кој исклучително го сака Охрид како преубаво место во Република Македонија, ништо не направивте. Не се чува и не се штити културното наследство и Охрид со тоа да кажеме дека денеска, не знам, владата направила четврта седница. Не. Конкретно имавте рок, мислам дека, коригирајте ме ако грешам, до крајот на јануари да ги коригирате сите недостатоци и недоследности кои што беа препорачани. Но, за жал, тоа не се случи и граѓаните тоа многу убаво го гледаат. Благодарам.